Пред неколку дена бевме сведоци, целата јавност, дека премиерот им делеше писма со задолженија на сите министри, така? А сето тоа беше пиар покажано пред јавноста, нели, за транспарентност и за да ги потсети министрите што им е работа. Така беше во јавноста кажано. Што е работата на министерот за образование? Која е одговорноста на министерот за образование? И она што го кажа професорката, законите кои што доаѓаат до нас, пратениците, во законодавниот дом, вели предлагач Министерство за образование, не стои влада. Туку предлагач Министерство за образование. И си има повереници и така натаму, кој е одговорен за тоа. Значи, не може да импровизираме со вакви законски решенија, без разлика што е состојбата ваква каква што е. Одговорноста мора да се лоцира. Благодарам.